свирете ја Зајди, Зајди и уште 14 македонски поп-хитови, македонски евергрини пред новогодишните празници ја збогатија македонската музичка ризница. Станува збор за најнов музички проект на магистерот по фолклористика, професор по виолина, љубеник во македонската песна и музика, маестро Зоран Џорлев. Ова е негов втор успешен обид на едно место да собере повеќе најубавите македонски евергрини, исто како отсвирени со неговата виолина. Тој вечерва е мој гостин, гостин на Исконски думи и телевизија Сонце. Добро вечер, Зоран, и добро ни дојдовте. Уште по-добро ве најдовте. Еве, како што кажав, нели, гостин сте, мој вечерашен гостин, и секако поводот е вашето ново CD, односно, нели, вашиот нов музички проект. Так. Пред да преминеме да говориме за него, би сакала да ве прашам какви се критиките, реакциите на оние кои што имале можност да го слушнат, бидејќи, нели, ова CD беше промовирано пред новогодишните празници. Па, ваквите проекти за оние вистинските влюбеници, нели, на македонската музика, посебно кој што ја слуша, е навистина како еден десерт, нели, после убаво јадење, како велиме, нели. Навистина имам позитивни многу критики, не ни очекував да биде подруго, затоа што самите композиции по себе оставиле голем белек во, нели, историјата на македонската поп музика. И не смеав да се дозволам после она прво CD, постоа на прва обработка, првите обработки што ги направив, нели, со Не кажувај Либе, се викаше првото CD. Тогаш Не кажувај Либе, многу мина се запраша зошто, нели, е таа фолк композиција. Меѓутоа, таа ја посетив тогаш на мојот татко, туку што, нели, почина, и беше обработена во забавен стил, во поп стил, и затоа и се викаше CD-то така. Меѓутоа, се работи, нели, за поп композиции кои што, ете, низ времето, низ фестивалите оставиле голем белек и до ден денес се слушаат. Имаме млади генерации кои што дело тие или така помал, поголем, не можам да кажам сега, неблагодарно, и не ги знаат, а вака на овој начин малку ќе им ги приближам и на сите оние, да речеме, и постари и помлади конзументи на ова инструментална музика, им дојде навистина многу убаво. Тоа како зборувам, нели, посластица, како да кажам, нели, убав десерт, убав, како што спомнав. Со самите реакции кои што ги имам на социјалните мрежи, кои што ми пишуваат и бараат, единствено имам проблем со дистрибуцијата, малку сега тоа го решаваме, меѓутоа ова CD не е правено наменски. Така. Ми беше жал што, бидејќи ете пуштив некоја празнична цена од 100 денари, нели, за празниците таму до Водици, сето тоа доди, меѓутоа ни сегашната цена нема да биде ништо кој знае колку голема, ќе биде 200 денари, чисто да се покријат, нели, оние некои трошкови и така нато, бидејќи CD-то е направено така малку полуксузно. Така, еве, споменав дека, нели, ова ви е втор проект или трет, со тој декажувај... Со Евергрини е втор, значи, так. Не кажувај Либе, тоа сака, тоа го спомнав, така го крстив првиот проект. Mm-hmm. Тогаш малку забуна стана кај оние, нели, што слушаат поп музика, па, нели, Не кажувај Либе е народна песна. Да, таа е песна Татко ми, која што е една од најбавите песни кои што јас пораснав и знам како се ствараше таа песна, таму после 60-те години, кај нас дома во Струмица. И затоа реков дека непосредно татко ми пред тоа почина и сакав да му посветам нешто, ете таа композиција, и беше обработена од еден многу мој драг колега, композитор, аранжер од Хрватска. Значи, ја не направио босанова стил, а годачите ги свиреа мои ученици, студенти, кои што, наистина, ми беше многу мил, ете, за прв пат влегува тогаш во студио, и ја снимивме тогаш Не кажува и Либе, беше единствена народна, да кажеме, фолк композиција, ама ја направивме да биде, нели, во како поп. А другите беа поп композиции, се разбира. Така, да. Исто така имавте реализирано и уште еден, нели, музички проект Гласот на виолината, каде што се, нели, снимени 17 композиции, но народни песни. Е, тие беа, така, народни композиции, обработки на народни песни. Тука авторска беше само Зошто се ми мајко родила, на Стево Теодосиевски, другите беа сите народ. И на да не да спомнам Зајди, Зајди на Сариевски. Така да тој проект си имаше друга нота, нели, од друга страна, а во меѓувреме направив уште еден проект пред. Меѓутоа, тој проект, ете, така, многу него исфорсиравме, бидејќи го правев со мојот колега Беджо,
кој што е во Торонто, се исцели он таму 2001-2002, се не сеќам точно. Долги години е веќе таму живее, со него работевме 25 години заедно и направивме еден така заеднички проект и Evergreen World Music. Тоа беа филмски теми, некои евергрини обработени, кои што ги работевме со тек на годиниве, а така остана, и он ми праќаше матрици, аз тука ги оцирев, имаше голем дел, ги снимавме тогаш во студио Кларион, и така да со Денис се слушнаме, ај нешто да обновиме, да обновиме, и сакавме со Беджо да фузираме, така да тој беше како четврт проект. Така. Еве се, овој пат се одлучивте за поп македонски евергрини. Зошто се одлучивте за токму за овие песни? Овие песни, како што реков, треба да живеат. Значи имаме, јас имав мака, бидејќи за да ги изберам овие 14, бидејќи 15-та композиција, пак е еве Бежо го, неслучајно го спомнав, кој што е во Торонто, Канада. Он на мојот концерт минатата година направи една композиција, Носталгија се вика, која што јас мислам дека допрва ќе си го добие нели она местото на медиумите и така натаму ќе слушателите. Таа композиција посебно со посебна драж одсвирев, некако бидејќи на концертот лани многу мина од младата генерација зборувам, кој што ме знае Шкозуки, ова беше прекрасна, дај да ние преснимиш како од концертот MP3 да ни дадеш, не ви давам, така ќе снимам во студио па ќе имате. Така да ја ставив како 15-та, а сите останати 14 ги бирав. Па може би да не ви кажам стотици, да не кажам илјадници композиции испреслушав и од предходното CD исто така кој ги бирав. Така да гледав да биде, овој пат се малку, и немаме многу од поновата генерација, да кажеме. Лани, ке кажам, минатото CD, кога го снимав, имав да кажеме и од помладите генерација, како што имавме Сечине од Кајлопи, Дупла водка, Дарио, што имав таму, што не ми текнува сега, да ми простите. Меѓутоа, сега, имав од постарата генерација. Така. Нема нешто од поновиве композиции, да кажеме. Така и ве можеме да ги спомнеме, зошто да не век, да. Знам дека би било многу тешко и ќе се навратиме на тоа да го направите тој избор, но еве, нели насловната свирете ја Зајди Зајди, признавам, чукни во дрво се што сакав по тебе, кога те нема, опасно сум влюбен во тебе, лени ангели ме носат, Остани мој. Така, остани мој. Малку имам потешкоти во читањето, се извинувам. Сонце за три светови, Роза сина, Тајно моја, Носталгија, нели ја споменавме, таа е само да ја издвоиме како, нели, како помалку позната, но секако чим се најде на ова CD, верувам дека е и квалитетна песна. Таму кај што си, на 223305, многу познат хит. И тоа е тие, значи, песни 15. Да, и тука и таму кај што си од Ристо Исто Самарджијев, една постара песна. Да речеме, од тие поновите тука може да видите, Тајно моја може би е така, малку да речеме од поновата генерација композицијата на Кире Костов, која што ете некако со тоше имавме убава соработка многу, и продолжувам нели да сето тоа други правам овие обработки, ако дај Боже да биде еве да излезе како што викам ја, ова е волуме 2 па волуме 3 и така натаму. Секогаш што тоше ќе ставам по една композиција, некако чувствувам, не чувствувам потреба, него сакам тоа да го направам, и не случајно Тајно моја е ставив тука, некако таа композиција ми се вртеше во глава бидејќи на првото CD исто така имав ваково од негова обработка, така да. Знаете, се е тоа некако врзано со животот мој. Се е со секојдневието, со она што сум го поминал, затоа што сите овие луѓе тука, кои што ги има како автори, со сите лично се познавам. Голем, еден дел се, голем, мал, не се меѓу живите, нели? Големи мајстори како Драган Джаконовски, Шпато, кој што имав среќа да го запознам, бев многу млад, Димитар Масевски, Тодор Бојаджиев, значи тоа беа луѓе кои што не Драган Бојс, кој имаме таму, се не ми текнува, Симеон Гугуловски, да кажеме го познав како интерпретатор во опера до работев, ако а ти си некаде кај што нема да те допрам, нели? Значи тоа се луѓе кои што ги знаев и лично, го знаев нивниот тертип на живот, на стварање на музика, на интерпретирање.
А многу време поминав овој пат навистина за слушање на интерпретацијата и за разлика да кажеме од првото цели, нормално е, нема разлика во квалитетот на интерпретацијата, него има разлика во интерпретацијата да кажеме. Така да пак гледав да се блиску до слушателот, нема некои разиграни гледате пре теми, так. Во првото имаше таму пак нешто повеќе, меѓутоа тука се така по-лайт, ама и како и првото и ова, навистина имам реакции не само луѓе од Македонија, туку луѓе кои што се и надвор од Македонија, кои што не ги знаат композициите, кои што не се македонци, а тоа им звучи убаво и вика јас не го вадам CD-то од кола. Чак се случува има едни пријатели кои што живеат во Швајцарија, имам едни кои што живеат во Словенија и така да нонстоп се случува да ми бараат, го излижавме CD-то веќе, да не го пуштиме како MP3, пушти него чисто да го имаме, нели? Да, така да се случува да им преснивам или да им пратам оригинал и така натаму. Велите дека не ги свирите песните, туку ги пеете на вашата виолина. Да, и токму тоа го кажав, ја живеам со интерпретацијата на пејачите. Знаете, кога еден пејач или еден интерпретатор, ако тоа го отсвирал, ако направиме нешто друго, да речеме ремейк на сето тоа, треба да има смисол сето тоа. Меѓутоа јас не сакав да правам ремейк. Јас сакав пејачите кои што го отпеале тоа со текст, со зборови, јас да го отпеам со ноти. А самите слушатели да си ги пронајдат да зборовите, значи да си ги имаат во себе, знаете кога ќе седнете некаде па да пиете кафе, кога ќе возите, кога ќе пешачите, представете ќе трчате или ќе жонглирате или нешто се, што ви да правите, дали ме разбирате, да се чувствувате убаво. Е тоа ви е целата работа. Еве, спомнавме нели, одбравте само 15 и тоа верувам дека ви било многу тешко затоа што македонското музичко депо е без дно. Имаме бројни хитовски песни. Е сега оние нели кои што се застапени и пејачи и автори, каква беше реакцијата нивна кога им кажавте и спомнавте за овој проект? Па веќе ми беше полесно да кажеме. Првиот пат малку имаше некои од авторите скептици кои што ете, вика како ќе биде да го слушнам сето тоа. Знаеш, имав една ситуација со Владо Јаневски, каде што некогаш и негде ја снимав меѓу првите, сакаше да ја слушне, нормално, так. Да види сето тоа како звучи. Меѓутоа, кога ја слушна неговата менаджерка, и се насолзија очите, само рече, ова е феноменално. И ми беше се јасно. Позитивна е реакцијата. Значи, вие бевте и на промоцијата, видовте, дојдоа голем дел од тие автори, скоро сите дојдоа тамо и тоа им се познаваше, нели, по лицето и беа срекни бидејќи, пак ќе кажам, нивните композиции ќе продолжат да живеат. Да кажеме и оние кои што не ги знаат македонските зборови, ќе ги препознат и оние кои што пак ќе кажам не се македонци, ја слушаат нели музиката, преку музиката ќе ги запознаат нели и зборовите. Ако сака да ја најде, ќе ја најде се. Јас викам на чичко YouTube и чичко Google се ни е доставно денеска. Неминовно тука морам да го спомнам човекот кој што е може да кажам, најзаслужен за да звучат аранжманите вака, како што се ворим. Тоа е Дамир Имери, мојот драг пријател, колега и човек и пол, кој што ете годините наназад ме препозна, уште у самиот старт, кој му ја кажа првата идеја, така да освен Бежо кој ми замена, ете, јас не можам да најдам човек тука, Дамире, тој човек што ете тука ме прочита, ме чита, ме знае. Впрочем, бевте и на концертот и аранжманите кои што ги направи за жив оркестар. Сепак имаме еден човек кој што е злато, јас викам меѓу фелата наша. И добро, што треба се познавате, да долги години се познавате. Долги години се познаваме, сепак си ја тера работата баш онака како што треба, нема експериментирање. Така да он ги направи сите обработки, значи немаме ништо ново правено, он има и негови аранжмани на негови песни таму. Ангели ме носат, ја не знам дека е негов аранжман. Овако ја правил на времето, исто и Остани мој, он имаше направено пред Димитар Масевски да почине таа година, кога Скопскиот фестивал му доделија награда за животно дело. Јас тогаш бев воодушевен, истиот аранжман
Дамир ми го даде за да можам да ја отсвирам песната, бидејќи таа песна многу ја сакам. Што на времето Боби Мицев, клавиристот, ако се сеќавате, на времето кога завршуваше ноќната програма на телевизија Скопје, тогаш мислам дека беше уште, со Бо Дерексон, со Лавот, е таа тема секогаш одеше. Боби Мицев ја свиреше покојни и тој не е меѓу живите. Таа тема некако им беше во глава и ете, доживев јас да ја отсвирам. И ми е многу мило ете што и таа тема ете има тука. Да, тука е Кире Костов, нели? Да, Кире Костов, ете го спомнавме, Драган Вучич, ете на песните, Бојс го спомнавме. Има се да не ги пропуштиме некој, сите они кои што ќе зема ги има позади, ги пишува сите автори, значи на музиката и аранжманот. Треба да биде спакувана како што треба, тука морам да кажам дека ете беше снимено во студио Enterprise, кај Валентино. Финишот се правеше кај маестро Дамир Имери, он многу ми помогна. И околу тој дел, нели, да сето тоа биде онака како што биде, да добие една нота, подруга виолината. А за омотот се погрижи мојот син Наско, кој што ете покрај музиката и ова му лежи многу, нели. И он ме прочита исто така, викам да ми напише еден номот, не сакам веќе, меѓутоа да има моја фотографија, меѓутоа он сепак ја стави фотографијата и внатре, најде една убава фотографија од мојот концерт внатре и ја стави баш онака убаво и тоа дојде како така, ви благодарам на сите за сите ноти нели што сум ги отпеал и што ги поддржувате сите овие години. Така, дали планирате спот некој да снимите за одредена номера? Планирам, ама не брзо, искрено да ви кажам. Затоа што некако човек кога ќе помине другата половина од векот, нели, премногу искуство собрав години наназад и некои работи очигледно ги брзав. И за некои други работи не ги размислував како што изгледа некои размислуваат. Јас честопати велам, јас сум изгледен од ретките кои што личниот интерес го оставив негде, го заборив годиниве наназад, за да им помогнам на многу други луѓе и да помогнам нели воопшто што се случува. Меѓутоа, јас нема да се изменам, нема да дозволам да се изменам, ама малку ќе се вратам и на себе си, се посветив малку повеќе на себе си, на здравието. Бидејќи тоа е најбитната работа. Гледате, се повеќе наши луѓе, млади луѓе имаме кои што се разболуваат и така, не мукаат од стресови и така натаму, Затоа што џабе ако го изгубиме нели здравието, се друго е после тоа не можеме да работиме. Така да не брзам нигде, ќе си дојдат и тие спотови, имамо план. Тука ми е пак ја спомнам синот Наско, не мора да правам некои високо буџетни спотови, ќе направам нешто поскромно, ама да се вртат песни. Бидејќи имав мераки на оние, го спомнавте гласот на виолината, оние 17, не мора на сите 17, ама имав идеја низ локација низ Македонија да направам така повеќе слики низ Македонија, ама за жал не се случи тоа. Ете, од тој не мукаат, бидејќи јас не гледав за себе, повеќе гледав за нешто друго да се случи, ама ете, ќе си дојде и тоа да се направи. Така, убаво би било да си има и по некој спот, еве, чисто нели на нашите телевизии, да ништо не, да. Секако и други медиуми, знаете, ми замерија тоа, вика, имате многу малку спотови. Точно, има малку спотови затоа што не се занимава со себе си. Меѓутоа сега ќе почна малку повеќе и почна така помалку да се занимава малку повеќе со себе, ама нема да ги заборам и пак и останатото, нели? Бидејќи како викат една ластовица пролета не ја чини. Во секој случај мораме малку повеќе сите заедно да се потрудиме да направиме нешто. Така. Еве, рековте дека сте реализирале веќе 4 музички проекти, но еден ви стои се уште во Фиока. За каков проект станува збор? Покрај овие музички што ги реализирав, јас реализирав уште 3 телевизиски нели проекти. Зајди, Зора Зори, нели, кој одеше и на други два медиуми, различно, и последниот беше по патот на песната. Имам голема желба. Значи, пред 4,5, скоро 5 години ќе стане веќе, 5,5, колку години, бидејќи, гледајќи што ни се случува, нели, надвор од Македонија во околината, колку тоа убаво умешно го прават, нели, нашите соседи со тие шоу и колку деца наши привлекуваат таму да се јават. Јас добив идеја прво да почнем од најмалите, од деца од 5 до 15 таму некаде години, да направам едно шоу за деца кај што ќе ги пеат македонските народни песни.
Имам терк, како тоа да изгледа, не ќе да го разложувам сега, бидејќи така, тоа е замислено. Се надевам дека ќе си го добие тоа терко, бидејќи е многу поразлично од сите други што го прават тоа на медиумите. Значи, никогаш гледате, јас не сум сакал да нешто биде копи-пейст, е, ќе направам туку. Него секоја овако ми било барем мал дел да ставам нешто ново, знаете кога во една јадење ќе ставите така, два различни зачини, па така, добива друг вкус, друга димензија. Така да и јас исто сето тоа го правам на тој начин и се надевам дека ќе си го добие местото тој проект. Прво беше замислено како македонски песнопои, не знам и така, или да пееме македонски песни, или ќе видиме како тоа. Тоа не е битно како наслов, битно е тоа внатре што ќе се случува. Децата да ги натераме заедно со родителите, баби, дедовци, сите заедно, чопоративно што викам ја, да слушаме песни кои што ете одбрав од таму 4000 песни, одбрав 130-тина, кои што ги поделив на три групи. Многу познати, како стилот на Јована, Јованке, Македонско девојче, помалку познати, не знам, сега, што се појавија Туѓа си, Бескрајно и така, натаму годиниве на назад, Бисера и други, и скоро ич не познати песни. Како што еве деца одат пеат по шоута горе, да речеме ој Ѓурушице, каде што го прашува еден Шабан Шаулич, не разбирам што пеете, нели? Тоа се пејачи, ќе ги подсетиме, Мирвеат Беловска и ред други, кои што оставиле многу, многу, многу во аналите на македонската народна музика. Само така ќе ги сочуваме ние песните. Ако ги пееме, може да, јас постојано велам, ние може да запалиме милион библиотеки, книги, историјата ќе ја запалиме, ама преку песната, преку зборот, се пренесува од колено на колено, нели? Ако јас моето дете го научам утре за утре, он не мора да слуша, да гледа, да му каже некој ние кои сме, што сме, од кај сме и така натаму. Ако он слушал песни одредени, ако ја слушне приказка од каде е оваа песна, што? Затоа што најголемиот дел од песните се живи вистини кај нас. Тие се извадени од народот и пеени за народот. И не е точно дека имаме само жалопојки песни. Имаме многу песни кои што се нели за веселби, за крштевки, за аканатом и така натам. Да. Така. Еве, чинам дека беше во декември 2017 година, имавте солистички концерт, насловен како 40 години, дружење со виолина. Дали тоа ви беше, како го одбележавте и дали тоа ви беше прв солистички концерт, или предходно имате? Прв солистички да ми беше. Бидејќи предходно работев со многу екипи, имавме безброј концерти на времето со Evergreen Band, тоа не беше нешто ново што тоаш го направивме, меѓутоа, пак ќе кажам за жал, Раде, колегата од Октет Македонија, кој што свиреше чело, бевме претежно од опера колегите, он за жал почина тогаш млад, Бежо ни замина во Канада, и некако се растуривме, не се случуваше ништо. И од тогаш размислував нешто да правам, да правам, да правам, ама ете, се зафатив со ние обштествените некои работи, да заземеме нешто со музичко, со националниот ансамбл, танец, пак ја спомнам, нели, си ги фрлив личните интереси на страна. И ова ми беше како некое ново раѓење. Некако имав идеја таа година 2017, зошто? Затоа што 77 година, 24 март, во Скопје имаше Сојузен надпревар, нели во склоп на Сафара е тогашна. За да одиш ти на Сојузен надпревар, на републички надпревар, треба да победиш, за да одиш на Сојузен. Сојузниот бе, јас победив тогаш, со 6 месеци свирење виолина, бев како тогаш вундеркинд, као. Мада јас тој збор, знаете, го сакам, ама на некој начин тоа вундеркинство има своја, нели, значение некоја, според мене. Многу вежбав, многу работев, ете, оставив печаток тогаш, земав прва награда, отидов на тој Сојузен надпревар и тогаш излезе во вечер статија, бев забележан во Домот на млади тогаш, 25 мај, сегашен Мајски културен центар, имаше од цела Југославија познати професори, дојдено и така натаму. Тоа за мене, јас после тоа ќе ми текне кои се тоа личности, кои беа во комисија и така на тоа за мене беше вау. И знам дека 24 мај излезе во статија во вечер 1000 млади музичари во Скопје, тогаш јас меѓу нив бев. И сакав баш на истиот ден да го одбележам, исто во вечер излезе истиот ден после 40 години и тука го најавивме на оној прес појадок што го правевме во ресторанот Баба Цана, се сеќавате, не знам. Сакав најавив повеќе работи дека ќе се прават, меѓутоа за жал
работите се фокусираа на друга страна, се заборави нели уметности, пак јас останав сам на себе, меѓутоа благодарение сопругата многу ми помогна тука, самиот со себе реков ќе направам концерт. Концертот се одржа 13 декември на денот на светскиот ден на виолината. И беше замислен да биде, не да биде онаков концерт сега ќе правим, него сакав да ги споделам со сите семејните и пријателските вредности, колку се битни. Тоа го почувствувавте, затоа што самиот целиот концерт, кој траеше 2 часа и 40, таму 5 минути, колку беше, имаше една приказка која што јас, не семејството, семејството е тоа што тука тоа го има, него зборувам и дел од моите пријатели, колеги кои што биле многу значени во мојот живот, кои што придонале да бидам јас тоа што сум. Сакав да кажам на сите дека не сме ние станале она што сме без да бидат тие. Сам. Значи, самите нашите пријатели, так, другари, искрени и така натаму, и така натаму. Во оркестарот свира мои ученици, студенти кои што бев многу горд на тоа. Знаете. И сите рекоа ќе дојдеме, ќе свириме. Да, професоре, во секој случај. Значи имаше посебна магија и јас тоа еве се сежам кој ќе ми текне. Не очекував некаква вау вредност за тоа. Имаше духовна вредност, мада имаше и музичка вредност секако, секој тоа што го слушнал ќе го види дека не беше направен набавтенане како би се рекло концерт. Колку да се направи. Колку да се направи, да, беше обмислено. И сум многу задоволен. Така. Зоран, еве лека по лека, значи се вративме 40 години назад. Едно време сте свирале на труба, хармоника и гитара. Уште како дете, нели? Под каде сега денес маестро на виолина? Музика да нема граници. Татко ми додека работеше во Струмица со оркестарот него. Плејада пејачи поминаа во куќите наш. Јас сум спомнал тоа и ете пак ја спомнам. Петранка Костадинова, не знам, Виолета Митава, тамо ред други се, Узуно, Фанчо. Проби се правеа чуда, ке дзирнеш, ке видиш. Имаше една книжара во Струмица, Чичко Јосиф ја држеше, татко ми другар. Таму имаше музички инструменти. Таму ми беше кога ќе влезам, цел ден да ме остави, цел ден ми там. Земи гитара, сакам. Татко ми како бивш трубач, татко ми свирал труба, одлично свирал труба. Они со шпато биле многу блиски, меѓутоа имал некоја незгода со забите и за жал ете хармониката од после ја земал и се одлучил тоа да го прави. Така да пробав и тоа да правам и едно и друго и трето кога се преселивме во Скопје 73-та година, некако во главата јас реков виолина. Тоа сум го имал некаде во скриено во себе, ама бев многу немирно дете во Струмица кога живеевме. Тука некако се преселивме како да ми се сврте светот, знаете, нови другарчиња ги нема тие, ја нема улицата на Переточна кај што трчав нонстоп едно друго и се сведе сам на себе. И некако му реков на татко ми, знаеш, сакам да свирам виолина, важи, нема место. Како не, не си ти за виолина, не знам. Тогаш во тоа време во Карпош беше во бараките музичкото, ама ете се најде Лиле Крстева, професорката, која што тогаш рече, ќе го земам ова дете и нели се случи она со 6 месеци отидов на тој надпреварот и тргна при каската. Кај Лиле Крстева го заврши и средното музичко, па се запишав на музичка академија тука, така да после тоа во опера влегов, да работам, таму бев 14 години упоредо работев хонорарно во оркестрите на Македонска телевизија, во Народниот, предходно во Чалги, бев многу искуство се собра, значи цело време се борев сам, нити татко ми помогнал, нити немав некој посебно да ме бутка и сум многу горд на тоа, затоа што и моите деца истото го прават денес. Така да тоа искуство се собра и ми е мило што за години е најбитната работа, ајде, музиката и она другото се вежба, што човештината не ја изгубив, она што цело време ме учеше татко ми. Така да, ете, тие инструменти останаа во мене. Синот свиреше хармоника, малиот класична, меѓутоа, ете, остави, па почна друго да свири. Ама длабока трага се оставени од детството, знаете, не е ништо случајно во живот. Така, интересно е што на 5 годишна возраст прочитав некаде дека некој професор по музичко ви рекол дека не сте за виолина, туку за пијано. Еве, но вие станавте, нели, маестро по виолина. Се лутете ли денеска на тој професор? Не, му се лутам.
Знаете што, некогаш... И дали, мислам, влијаеше на некој начин и те, знаете, например, Божите патишта да му докажете? Многу, нема што да докажам. Некогаш во соработата што ја правиме джабе, на некој луѓе цел живот ќе им докажаш, меѓутоа, ако си имат некоја теза во главата или нешто зацртано, джабе да им објаснуваш, да им докажуваш. Јас си докажав себе си, тоа ми е најбитно. Дека оно што го сакав да го правам и го правам. Значи, виолината е мојот живот, мојата обсесија, мојата професија, се моја. Ако не беше виолината, не беше би и моето семејство. И се се случуваше, значи, отпосле. Ако не требало да се случи, не требало да се случи. Знаете, некои работи се случуваат сами по себе, доаѓаат. Меѓутоа, некои работи сами си ги правиме. Дали свесно, дали несвесно. Ама ете, ако не, татко ми не бил упорен, значи да речем, он рече ќе си го продадам палтото, а мова дете ќе свири виолина. Ќе му купам и стварно ми купи виолина, че школа за димани меѓу првите мајстори кои што правеа виолина во Македонија, во меѓу на просториве тука, да кажем и го словенски, балкански, ми нарача виолина 3/4, која што вреди многу таа виолина тогаш. И таа ја чувам, дома ми е како искон ја чувам таа виолина. Така да, тоа не можам да го заборам. Јас истото го правам и со моите деца. Значи, вложувам во инструменти едно друго. Тето, што знам колку е тоа битно. Меѓутоа не на сила, не ги тера. Никој не ме терал мене, нити јас. И не му се љутам на тој професор. Сам јас може би сум му се подналутил, ама не му се љутам. Затоа што он, ако е свесен, самиот ќе свати сигурно. Не знам и дали е жив сега. Дај Боже, не знам. Он беше дојден тука, од Бугарија беше, живее тука заедно со жена му. Така да, не знам што да ви кажам. Секој си го имаме патот, секој си го имаме своето, она што само Господ ни го дал и само тој може да ни го земе, нели? Другото го градиме. Да, еве, и самите кажавте, мене ми беше и следното прашање поврзано со вашиот татко. Знаеме кој бил, нели, Наско Ѓорлев и... веќе вие кажавте дека всушност тој не ви наметнал на вас вие да станете музичар, туку тоа е ваш избор, односно во прашање се наследените музички гени и кај вас и кај вашата сестра, па и кај вашите синови. Така. Со тоа можеме или да потврдиме дека всушност не било наметнато од страна на вашиот татко, туку чисто од вас самите. Знаете, најлошо е во уметноста да наметнуваш нешто што не вреди. Така. Затоа што нашата работа, ние сме дел од тој цел мозаик, уметнички мозаик. И сите сме различни. И нормално е сега, не треба да се вклопиш во мозаикот. Не треба да ставиш некоја парче па да го буткаш, да го насила. Не. Меѓутоа, различни сме сите. И ако си дел од тој мозаик, треба да бидеш дел од тој мозаик. Тоа затоа не прави различни, ама го чиниме мозаикот сите заедно. Така. Никога со сила не треба, затоа што нашата работа се гледа на сцена. Јас не можам да излезам, еј да видиш јас како свирам. Ајде, молим ти излези, затоа имаме аудиции, имаме нели концерти, настапи, настани и така натаму. Нашите испити, да речеме, јас викам, проклет убава е нашата работа. Децата од музичко, кои што се инструментален одел, тие цел од кој ќе почнат од прва средно, па нели до завршување и запослување, аудициите се јавни. Значи, тоа се стресови. Кој не го пробал тоа, не знае. Сите ми стадиш убаво, вие се свирите. Колку ви е тоа лесно убаво. Не е така. Не е така. Така. Вие сте концертен мајстор, исто така бевте директор на Средното музичко училиште Илија Николовски Луј, бевте директор на Државниот ансамбл Танец, професор по виолина. Па која, да кажеме, од сите овие функции најмногу се пронајдовте, најмногу вилиш, ви исполнуваш? Не, знаете што, јас зборот функција никогаш не сум го сакал. Јас чак и кога бев директор, јас не викам директор, јас сум татко се на оваа институција, бидејќи така се поставив. Значи, јас не бев наметнат, јас сам тоа го сакал да го правам. Бидејќи имав некоја визија, имав некоја идеја, нешто да направам. Знаете, поаѓам од фактот дека... Ако утре моите деца, 2007, која бев таму, музичко до 2011, се нафатив тоа да го правам, затоа се јавив на конкурси. Значи, јас можев да работам, мене не ми требаше тоа, мене не требаше да бидам директор, без везе. Него, едноставно се нафатив од аспект дека моите деца, утре за утре, може ќе ми кажат, ќе кажем и види бе ово. Па си имал прилика, што не си го направил? Так. И се не викам, јас сум горд на оно што го направив барем до негде. Значи, сите градев, барем, среќен сум што не рушев, градев. Значи,
толку беше моќна, знаете, денеска, за жал, посебно кај нас. Ако не си е птен близок со некој, ако е сега на власт или не знам што, а некој тоа го мисли, знаете, тоа исто како сите други знаат, ти што се, ти не знаеш што си уствари. Кај нас, за жал, работите така си одат. Ние гледаме реално работите. Јас сум многу реални, многу реално им кажав на одреден број на луѓе дека и кои што, да речеме, беа и на власта, дека ова не чини, не е во ред. Значи, јас не можам никогаш да ти кажам дека да, во право си, ова е добро. Не. Ќе го ти го кажам, нема да го кажам оно што ти сакаш да го слушнеш, туку оно што треба да го чуеш. И затоа кај на таквите луѓе како мене, на многу мене им бодат очи и нормално. Меѓутоа, јас не се откажав и пак од институцијата овакво, каде што, во музичкото ми е криво што може би требаш да останам таму да довршам многу работи, требаше се довршам, зборам во позитивна смисла, имав идеи вакви и такви, ама некако рак рана ми беше, не знам од кај излезе тој конкурс. Тогаш, бидејќи се растурија оркестрите во македонска телевизија, немаше ништо, не, и едно друго, таму го гледав спасот да нешто се направи плюс. Направив, не викам дека не сум направил, и тоа ќе си го каже историјата и времето и луѓето кои што реално тоа го гледале, не со розови очила. Јас си знам како ми беше, што беше, нема да се жалам и да зборувам, меѓутоа, како викаат, вистината секогаш испливува на површина, како и да е, фактите, историјата, пак ќе кажам, ќе си каже дали тоа било вака или така, или било некој друг начин. А некој, ако, како викаме, ќе оставиме на самата свест на одредени луѓе, дали тоа го направили реално или некако што некој луѓе сега допрво доаѓа да ми кажете извини. Мислам, јас не. Јас сега, јас како кажав, се посветувам на себе си. Значи, јас ќе работам за општото добро на нашата земја. Јас немам друга држава. Оваа ми е моја држава. Јас не можам да секаде одам, гостувам и правам, ама секоја си дојден и си граѓанин од втор ред. Така. Ке се бориме да бидеме граѓани тука во нашата држава. Тоа е најбитно, да бидеме она што треба да си бидеме, да си живееме еден живот кој што ете го изминува за час. Како вчера ги спомнавте, 5 години, јас, мајко мила, кога помина 50 уште. Така. Знаете, стварно ми лева, животот си минува многу брзо, а често пати забораваме дека тоа е така. Така, и сега сте професор по виолина, така? Така, виолина предавам и камерна музика, значи... Колку ве исполнува ова? Најмногу, тоа најмногу ми исполнува. Ствари, тоа е она за функцијата, тие функции што праш, не ги сакам. Значи, она што го прави, беф, јас стално викам на привремена работа нешто да исправам, да направам, да пробам, да... Оно што колегите пред мене пробале и така натаму, значи не викам дека секој што дошол градел нешто, ставал таму. Значи, нити почнало нешто со мене, ти заврши со мене. Значи, меѓутоа, знаете, кај нас работите одат обратно пропорционално. И ова не чини, ова го правиш, фрли го таму и така. Без разлика кој да е. Дали е црн, бел, жолт или од ваму, значи, посебно во уметноста треба да се фрлат некои работи на страна. Јас луѓето ги делам добри и лоши. Не ги делам на наши, ваши, вакви или онакви, или не знам. Битно оно што го носиме во себе, да го озрачиме. И мојата примарна работа е, пак ја кажам, виолината, а педагогијата ми е таа што ја сакам и најмногу ми исполнува. Значи, работата со деца, затоа останам да работам со таа мала и средна генерација. Работам и со по-стари, меѓутоа, оние кои што биле мои ученици, ете, доаѓаат кај мене на консултации и така, некои дополнителни часови, а не сакам да работам со тие поголемите. А имаме талентирани млади луѓе? Многу, многу имам. Тоа е факт дека имам. Така. За крај, што го прави Зоран Джорлев среќен? Мали работи ме прават среќен. Знаете, пак ќе ви кажам, прво, кој ќе чујам нешто убаво, кој ќе видам дека луѓето се сакаат. Бегам од злоба, бегам од луѓе кои што ја чувствувам веќе, не знам како да ви кажам, таа негатива, знаете, лицемерие и се друго. Значи, луѓето кои ќе видам, кои ќе се вратам дома, сум најсреќен. Меѓу семејството, децата, сопругата. Значи, јас тоа викам, значи, очите треба да си ги отвориме малце повеќе и да погледнеме околу себе. Да се го сочуваме она што ни е најисконското, семејството, нели? Ако прво не се го гледаме семејството, ние гледајки таму што се случува на страна, забораевме дома што не се случува. Децата се наше огледало. Значи, син ми не може да ми го гледа некој друг, ја морам да го гледам. Сега не можам да кажам на комшијата, син му не чини, која мојот не сум го воспитал кој што треба. Дали ме свеќите?
така да малите работи ме чинат среќен и ќе продолжам да се бавам со тоа, избегнувам негативни луѓе веќе, избегнувам негативни ситуации, ќе одам паке, ќе кажам дека ќе се трудам да не се променам, значи се надам дека после 50 и кусур години, 52 имам, направив сега, да останам тој што сум, духот да не ми се уништи. Тоа е најбитно. А што слуша, каква музика слуша приватно Зоран Ѕорбе? Се слушам. Значи, без разлика дали е тоа класична, джез, поп, хардкор. Значи, со децата почнав да слушаме музика кој што некојаш, за прв пат се среќам со некои жанрови, и како и луѓето ја делам на добро и лошо. Значи, во секој жар имаш нели добро, лошо, не што го пронаоѓа, се не ќе рече што е добро, што е лошо. Увото што ќе ми прифати, нели? Во секој случај, меѓутоа, и избегнувам да слушам музика која што е ниско буџетна музика. Се разбираме, нели, некој да не се најде навреден, сега и да не спомнам, затоа што вредноста почнува од негде. Се друго е по тоа е нема вредност. Од тука натаму тоа е онаа вредност. И така. Зоран, ви благодарам што бевте дел од Исконски думи. Ви посакувам многу успех на секое поле од животот. Благодарам, Милена, па секое време тука сме за си кажем убави работи. Благодарам на поканата. Така. Почитувани гледачи, еве доколку не сте имале можност да го слушнете најновото од Зоран Ѕорлев, ви препорачувам и да си ја збогатите вашата домашна цедотека со свирете Ја зајди зајди. Верувајте, слушајки како пее виолината на Зоран Ѕорлев, ќе уживате и ќе ви ја разгали душата. Ви посакувам пријатно попладне.